Утре вечер, точно на полнок, граѓаните ќе дочекаат новата 2024 година. Пред новогодишната атмосфера веќе владее во градовите и секој се подготвува за така наречената најлуда ноќ. Многумина веќе го имаат направено планот, каде, со кого и како ќе дочекаат нова година. Некои планираат патување, други во кафеана или дискотека. Нередко се оди на плоштад, но многумина остануваат и дома. Има и такви кои воопшто не му даваат толкова важност на овој ден. Некои од соседните општини утре вечер ќе организираат дочек со музичка програма, но Штипудамна нема такво случување. Ги прашавме Штипјани, треба ли да има организирано дочек на нова година на плоштад од Слобода во Штип? Треба дечки да има. Само на во време тешка работа. Каде најдобро? Во домашна атмосфера на плоштад? Кој кај си може, тоа најдобро. Беше, имаше едно време во Штип дочек, да, беше интересно, убаво. Па треба, зашо, ако е општината моќна, да организира такво нешто, и нели приватниот сектор да помогне малку околу тоа, може би ќе биде добро, не знам. На плоштадо секој ќе иде, иначе секој услови нема за друго место. Каде според тоа се најдобро да се дочека? Па за тие што се пошо немат пари на плоштадо. Секој според можностите ќе се одлучи каде да слави, велат граѓаните. Не се наставо дека имаме доволно финансии, но оптимисти се дека ќе се обезбеди доволно за еден скромен дочек. Анкетираните Штипјани новата година ќе дочекаат дома или во друштво. Секој индивидуално, кој како се сака, така. Битно е да се осеќате пријатно, весело, задоволни во се и така. Вие каде ќе славите? Па со мало друштво. Кој има така си слава? Вие каде ќе одбележите? Дома. Е, да, баш немаме. Тоа е. Па секој дома, колку се има, толку. Да. Имаме ли сега средства? Па нема много, ама тоа. Трендот за лут и незаборавен дочек со годините опаѓа, дел од луѓето смета дека целата еуфорија е премногу изфорсирана. Сепак, кади да одите, важно е да се чувствувате пријатно, заклучуваат Штипјани.